За првомајскиот викенд жителите од истокот ќе уживаат во европските метрополи и соседните плажи. И оваа година интересот за самостојно викенд патување или организирана екскурзија е огромен. За првомајските празници оваа година, како и секоја година, се организираат повеќе тури. Главна тура кај нас е Кишинев, Киев и Јаши. За неа беа заинтересирани околу 40 штипјани. Во Киев ќе се посетат стариот дел на Киев, барокна и готската архитектура. Повеќето се одлучија за поблиски и попознати дестинации. Голем дел од граѓаните ги бараат исто така Бугарија, Банско, Златибор. Бидејќи времето е топло и пријатно, голем дел од граѓаните ја бараат и Грција како индивидуален аранжман. Најголем интерес имаме на Краците, сега имаме за 1 мај исто така и Калитеа еднодневна. Продолжениот викенд со можност за спојување на работниот понеделник со неработниот вторник и релативно ниските цени се причина што и годинава многумина ги спакуваа куферите. Од друга страна, сѐ почестите организирани патувања зборуваат и за промената на навиките кај овдешните жители кои се сѐ поотворени за нови доживувања. Следна прилика за одморно и патување ќе има веќе на крајот на мај, кога неработните денови за Свети Кирил и Методи и за Душница паѓаат во четврток и петок, па заедно со два дена викенд даваат четири неработни денови, идеални за мини екскурзија.